Дешко, како сак? Шо? Кој си ти? Аби, јам снимање договорен со Жаре, како сум ја. Не те знам кој си ти, на какво снимање имаш. Ајде, Дешко. Капета за Васко. Чека, кој се вишиш? Ајде, Петро. Ајде, Фав. Кај си леген? Браво, Жи. Благе. Ало, аби не ме знае баба, јам снимање договорен со Жаре. Спушти ја рука, дали. Кој си ти? К-15, бе. Кој К-15? Абе, Васко, бе, от Капица. Не знам како да ти обяснам имеси. Не знам, не ми кажа дека трябва. Чек, ова да не скрие на камера, не би забавя некој мене. Нема камера, дечко, не прави проблем. Снимам, имаме. Абе, дечко, абе, дай, викни го Жаре, молим те. Абе, ја ти не допуштам Жаре, никој нема да. Абе, викни го Жаре, сам договорени сам. Чекам, кај си, Берлускани? Кај си, добар си? Добар си. Силек се, Берлускани ме меша. Чекай, ти обикнам Жаре, али жабе ти, не допушти. Жаре, оди. И молим те, не ми прави вакви, ајде. Жаре, ме, не знае бајде, ајде, ало. Те молам, дечко, чекай, излези, напушти. Дечко, слушай се, гледа ти кажа, ајде да не се разправиме, да не правиме циркузи овде. Че јас сум гњурец. Ке дојам, ке ви удавам и телевизија, и рейтинг, и сите ке ви удавам. Ви имате ли мозок бе? Полекамо те, на кого ти гњуре? Гњуре е таму у Охрид, на маратон. Каде бе у Охрид гњуре? Ладно е у Охрид бе. Ајде напушти. Што има на овие? Добро бе. Абе, ало! Јас сум Жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по тебе на телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пепер Мило, не го паза тоа, ова е најдобрата емисија. Најдобра е стаја. Добре дојдовте во уште една епизода од теленовелата Еден на Еден, заедно со човекот чие име јас го кажувам на почеток од секоја емисија. Жарко Димитријовски. Банана. Сакаш банана? Да. Да? Ама не од оваа страна. Океј, готово. Денеска е многу убав ден, бар фиктивно. Може би не сме тој ден, но сепак календарски кога ја гледате вие емисијата е... 4 април, токму така! Невладени организации се многу интересна работа. Една невладена организација си вика Жими све. Направи анкета за тоа што најмногу ги нервира луѓето. И излезе дека 99% од луѓето ги нервираат ТВ рекламите. И да ви кажам со право, пидејќи, многу глупости има во ТВ рекламите. Многу, многу глупости. Например, во реклами за пасти за заби, викаат 9 од 10 стоматолози ја препорачуваат нашата паста за заби. И кога и да го чујам ова, очекувам дека некој ќе каже, а овој десетиов е неписмен, појма нема, дипломата со врски ја доби, не знае зап да поправи муспарни уста. 9 од 10! Многу лажат по реклами. Многу лажат. Вика една реклама за женски парфеми. Парфем, што вашиот маш ќе го направи среќен. Фрскане. Фрскане. Знаете ли како се усреќува маш? Значи, девојки. А има девојки у публика. Тоа ме радува. Вака ќе го усреќите вашиот маш. Треба да му се доближите, да се наведнете и да му шепнете. Јавена утакмица од втора Бундеслига. Среќен! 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 Секако врв на се се топ шоп рекламите, тоа знаем, или? Тоа се оние реклами што завршуваат со, но тоа не е се! Заним збор. Замислете човекот што ги чита овие реклами, колку пати во својот живот морал истото тоа да го прочита. Сигурно и по дома е таков. Сине, ако на тесто добиеш двојка, ќе добиеш лаканица, но тоа не е се! Ако добиеш единица, ќе добиеш и клоца! Или на пример пред секс кога ќе се соблече. Гледам дека не си задоволна од големината. Но тоа не е се, почекај да слушнеш колку хрчам и колку прдам. Што се смееш на за пајак да не се смееш? Не се шалам. Види дека еден од најобразините зборови е прдење.
Така. Што? Како би сакала да го викам? Не го викај. Туфнување. Туфнување. Но кога малку многу ги гледав ја овие реклами, ми се измисти цела перцепција за реалноста. На пример, мислев дека така функционира светот и кога ќе отидев кај баба ми, на пример, и ќе ми речеше: „Еве ти внучко 100 денари за сладолет.“ Очекував дека ќе ми рече: „Но тоа не е се. Ако во следните 10 минути ги измееш садовите, баба ќе ти даде уште 500 денари.“ И шала на страна, ми ги зезнаат и тинејџерските години, не само на рано детство. На пример, одиш во диско, џускаш, гледаш згодни девојки, а идеш кај згодни девојки, правите муавет. Пијачка една, пијачка втора, се охрабруваш. Доаѓаш до момент, ајде да ги размениме броевите, ајде да ги размениме броевите. И давам ја мој број, и место да седам мадро да кјутам и викам: „Ако се јавиш во следните 10 минути, ќе добиеш гратис седалка за лимон и жица за пружањалишта. Биди моја!“ Најгадно од се, почна да ме прогонуваат и на интернет. Верувам дека знаете, и вас може би ви се случува тоа. Значи, едно милион пати до сега ми излезе еден клик за да си го зголемите пенисот. 100 пати кликнав, ништо не се случува. Лажат! Лажат! Не си кликал долу. Треба уште? Видете сега, тоа кој си има мака, си има мака. Јас имам мака, толку е мал, што ако беше дрво, ќе беше бонсай. Што да правиш? Една случка да ви кажам, купив еднаш кондоми на кој што пишуваше, чувствуваше како да нема ништо. Отидов и кажам на девојка ми, она ми рече: „Јас со тебе така стално се чувствувам.“ Едно време имало најдобар фристайл рапер во светот, но беше викаа дека го посетил и тогаш го снемало. Не се знае што се случило со него и као демек од тогаш беше бил најдобриот фристайл рапер. Ние тоа ќе го проверим. Беше воден, ништо не може да кажа. Чај од аронија и ацерола, вика, добар за грип. Мислам, не е као добар за грип да ти потекне. Да, е тук. Дал апче, ама не сум таков тип. Имам други начини како да си гуртулите од грип. Зада грло и крајник не ве болат. Реше ми е толку, имам во аронија и ацерола. Одлично! Читете нашата една страница од Теа Модерна. Информирайте се за дневните настани од Нова Македонија. Ако сте гладни, направете си ужина со ПК Беско. Тука се чашите, имаме чајче, имаме се што ни треба. Време е да го најавам мојот гостин, кој е еден од најомилените јавни личности во Македонија. Во последно време многу мина до душа мисла дека е преселен на еден далечен континент, но сепак тој е тука. Дами и господа, Васко Тодоров! Васе! Кај си, Васе, ево, брате, седи, ево, седи, брате. Седи. Ти тука си бил, бе? Па цело време. Не си во Австралија, таа сите вика. Осте трачеви, бе, осте трачеви, бе, зборат, бе. Не застануваат, да. Васе, не застануваат. Тука сум, тука. Но, после долги години, стапна на лудиот камен, рипна во тавче, фати, така жена, е. Како и да се вика, значи така Васко Тодоров не е веќе ерген, така е. Сингл. Така е. Ама така уште е Тодоров. Уште е Тодоров, да. Само со две Ф сега, као Жим Јашимов. Нормално. Таму викаат fuck off, да. Так, так, да, така, да, така ќе брат. Сопругава Марија се вика. Така е. Ке го земе Тодоров, како е? Жаре, ај него тупи се. Добро, ти, знаеш, види се, како да ти кажам, ја... Види се, има трачеви вакви, онакви. Ја имам јавна професија, али приватниот живот не ми е јавен до толку. Не е до толку јавен. Па не, се трудам јас, а добро, ние сме мала средина, знаеш како е. Да. Сега зборат отиде мене секој ден на улица, абе ти уште си тука? Абе викам, тука сум, сега а, да така, не е холограм ова, да. И тука сум, да. Ке видиме што ке биде, како ке биде, сите опции не се отворени. Сега за сега си тука.
Сега за сега сум тука. Ето така. Ама имаш убава приказка и доста романтична како си имате запознаено. Не бе, не романтична, ама необична. Се па ти кажав да не го тупиш. Ајде бе, ајде бе, ајде, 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 дај малку. Абе види, баш се упознавме во една прилика, седнавме случајно еден до друг. Така. И сега мене ми доаѓаат луѓе. Сега таква ми е работата, нели? Вика, извини сопругата, ако не е проблем да се сликаме. Ние се гледаме сега, прв пат се гледаме у живот. Супер. И тоа фино, така, залепи све. Чудна коинциденција. И сега стварно па сте заедно. Да, да, да. Бем, па се, одлично. Одлично. Ајде, фатиме вака од по-рано. Ајде. Ајде. Си мислил некојаш да запишеш глумава се? Па не. Не? Никогаш? Не. А супер и талентирани се, и си играл у филмови, Балкан. Сега имаш нов филм. Тоа да најавиме, кога ќе излезе тоа? Сега има нов филм, па тој што го прави лаже цело време, а требаше да биде пред 6 месеца готов. Картер, Картер од бадминтонс. Да, да. Ја му спремав тужба, едно време му се заканев, ама ништо не реагира човек. Не, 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 него него не реагира. Му. Треба се појави за едно месец дена. Интересна приказка е тоа, градска една. Ти шо ли ти играш? Таму, јас играм таму Васко, тоа е многу интересно. Јас сум Васко од К15 таму. Ти си Васко од К15? Да, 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 јас таму си играм Васко. Тоа е една градска прича и балко баш ми беше интересно. Ми вика, слушай, имам едно сценарио, вика, ти да изиграш што да изиграм, ти да си играш сам. Како би си играм сам, викам. Викам, кој дел од мене? Пошто... Добро, мултидимензионален си. Да, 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 кој дел и да ти кажам, добро испадна вака, бев на монтажа, отприлике видов што се дешава. Ке имате прилика да го видите, ке биде окей. Okay. Ајде, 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 два и чекаме. Вака е комедија, okay. Како жанр? Па градска прича има и комедија, има и, драма, и апаши, и... има лопови, има журки, има љубов, има супер, се има. Супер, супер, се супер, има. Супер, одлично, одлично. К15 во филмов активен или не е активен? К15 со филмот е у стечај, како што е у реално, па, е. Па тоа е тоа. Одлично, да. Ништо немаат мамено, значи. Ништо немаат. Ништо немаат мамено. А, ништо. Ајде, добро, не си мислил глума. Ова друго, како се вработуваш у Капедом и Дризово? Тоа сите знаат, не мора се. Па добро, работев тоа ми е мене, јас сум по професија социолог. Така е. И знаеш кога ми вика, вика ти па не работиш по струка. Уствари ја цело време работам по струка. Мм. Па К15 е социологија чиста. Посебно ликовите сите. Па не само ликовите, него сите теми и проблеми ние што ги третираме тамо се социолошки. Така, така. Само ние ги пиваме тамо некакви пораки, праќаме, покушаваме нешто да кажеме, нели, на наш начин, на најприемчив начин, тоа е хумор и сатира. Јас бев таму воспитувач, воспитач се вика тоа, значи понашки класен. Пази се, има луѓе таму што лежат у затвор. Направиле кој направил, да, кој направил, па има се дешава, на секој може да му се деси, не да боже. Така. И они се уствари мои штитеници таму. Сина, не јас работам, јас сум тој оперативец што е најдиректно поврзан со нив секојдневно. Јас живеев таму, јавев, ја уствари лежев со нив. Малте не уште да спиев таму. И преку наш предлози за подобар третман, за ова зона за скратување на казни, да ние сме тие што сме најкомпетентни. Чекај, да речеме. Пример, ако треба некому да му се скрати казната, ултимативно па ти го даваш предлогот? Не, не, јас го давам предлогот, ми ги тоа одлучува комисија. Нормал. Јас сум тој, да речеме, што сум најупатен у тоа како е неговото поведение, како се понаша, што прави, како, дали е добар, дали не е добар, тоа е тоа. Ама тоа си повлекви ти многу глумење, ко стилу се па излечи, конашошен га редемшен ти текне. Многу беше интересно што првата година, која почнеме со снимање К15-94, ја работев уште во Идризово. Так. До 3 сата работам во Идризово, после 3 снимаме скечеви. Так. Од так, еден так, крај на друг крај. Да, зима, да, и доаѓа сега ви почна и таму има телевизори, гледаат моите штитеници. И вика, и воспитач, вика, што е, бе, вика, да, да. Глумац. Добар си, да, да. Беше интересно таа година и беше напорно. Ува, окей. Okay. Одлично, одлично. Таму, работа као секоја друга. Да, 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 јасно, јасно, баш јасно. Така. Види, не е баш работа као секоја друга, си се среќаваш со се баш, и се што таму. Не е баш, има се и се што. Ба, види, и на улица има се и се што, така да нема многу голема разлика, верувам. Викаш, а? But... Добро е, добро е. Е сега да, доаѓаат да те зима Бране, те носи на снимање. А општо со Бране, бидејќи ти се знаеш со Бране и од претходно. Па се познав во гимназија, преку журки, преку ова, преку она, да, ние у различни гимназии бевме, али се познавме. Ти кај беше? Ја у Ѓорги. Ти Ѓорги Димитров, Бранко беше Орце Николов. Ѓорги и Орце, генерација да. Или? А ја кистев во Орце, ја многу бегав од часови од Ѓорги и многу мислам дека ја учев во Орце, пошто идев таму и од часови. Ти таму помина? Па таму генерално, да. Таму ми беше грота од екипата, ми беше во Орце. Одлична работа. И да. Се здружуваш со Бране и со Бране одите, почнувате да одите по одмори заедно. Вика Бране, ќе фатиме гитарите. Да. На рамо и одиме. Да.
Не знаеме каде. Во со автобус, едно, Оди, друго. Со вреки, со вреки. Е. Шатор ќе едно застварите и вреки по карпи, по камења. По Јадранско море обично одевме генерално, ќе заспиеме под некој тие елки борови, па ќе залепиме со смола. Па са бајале сечи, па ќе се устерпа. Да, интересно. Кога са пона тајм. Имаше тогаш муавет за нешто вакво, пример ти и Бране, гимназијалци, средношколци. Немало муавет, не. Споревте муавите за телевизија и за чуја? Не сме правили никогаш. Значи, никот не ли сите као мали деца која сме, сакам да видам доктор ќе бидам, ова ќе бидам, она ќе бидам. Никад ни на крај памет, ни од прилике, значи не сме правили муавет дека ќе се бавиме со продукција, дека ќе видиме и сценаристи, и продуценти, и глумци, и дека ќе направиме нешто како што го направивме К-15. Си извојувавте нешто шеги од другиот пример, вие друштво 20 души на плажа, свирите гитара, се зезате, вие бевте така... Па сме биле забавни можда, не знам. Вајда сте биле се? Па вајда сме биле, најверојатно. Најверојатно. Најверојатно, да. Ништо чудно. Да. Да. На плажа, како беше муаветот? Ти си гитаристот и околу тебе се собираат, така немаш што да ми кажеш сигурно. Па не се собираа многу да ти кажам. Ја гитаристот, да, ќе се соберат. Зашто беше многу интересно сега? Ја ќе земам гитара и ама добро свириш ова, добро свириш она и сега ќе дојдат женски, јас свирам, овие ќе си ги гушнат женските. Аха. Сите си одиме на кај дома, они со женски, јас со гитарата. Викам, дечки, не е убаво вака бе. Мора смениме. Чекај бе, вика мало. Ај, да, добро, одлично. А Бубо, кога доаѓа во приказката? Се знаете, значи, долго време? Ние прво почевме на радио, значи. К-15 неофицијално, стари официјално. Тие ликови што ги правиме ние, се појавија прво како радио ликови. Значи, тоа е 91-а, 2-а, негде тука отприлике. Тек тогаш се запознавате со Бубо? Па да, 90-та, значи брат му на Бранко, Владко, работеше у радио. Така. И преку него ствари тоа беше линкот, ние се познавме. Нома радио или кој е радио? Нома, прво беше канал 2000, значи македонско радио имаше, втора програма, радио Урнебес имаше таму емисии. Ти си мал, не знам дали памтиш тоа. Мимат кажува. Мимат кажува, да. И така почнавме со тие монолози, луѓето ги прифатија и после тоа се растори таа приказка, ние баталивме, ја отидов у затвор. Брако отиде у Аеда. Таква ми е работата. Да, таква ми е работата. И баш седнавме, се најдовме, знаеш, кога ќе се најдеш со некој човек. Буба беше уредник на забавна редакција тогаш. Аха. Ние ги пишувавме тие монолози, ние стари бевме хонорарци таму. Али, како сценаристи нешто? Многу беа слушани. Молам? Како сценаристи нешто или? Па ние сами си ги пишуваме сите текстови сами. Ја сите монолози на тоа што ги пишам. Се знаеше Васко дека ќе биде гласот или прво беше кој ај Васко дојде да пишеш? Не. Васко, значи Васко тоа што си напишал, Васко тоа си го збори. Си го прави. Исто, Миле Паника тогаш се појави со тој говор. Слушаш. Да, и така натаму. Ај биди малку Миле Паника, да те видиме. Не можам. Пробај да те видиме како ќе биде. Слушаш. А ние пази, имавме еден скетч кој си ги менјаме периките. Да, ова ќе биде Миле Паника одамна, тоа имавме такви зезања. Снима ли повише скетчеви? Имам. Да. Па снимени се, не знам колку се, преку 2000, треба 2000, 2300 отприлике. Вазе, дома имаш нешто од скетчеви? Ти дома? Дома немам ништо. Значи имаме бекап, архивата ни стои, имаме неколку бекапови, пошто тие ленти ние што снимавме пред 20 години, тоа е за ѓубревише. Ги чуваме и нив. Меѓутоа мора се техникава, знаеш како е, хард дискови, DVD-е и чуда и врагови, имаме како не. А нешто онакви што идат американци е меморабилија, имаш од К-15 униформа на полицајец. Па нема, ни стојат на купси се. Па на купси се. Да, костимите се на купти, металикса која да со туфни, периките, брковите. Кога тоа униформа од полицајец, од кај ти беше првата, најпрвата, онаа баш командот. Дадо од полиција и втората ми ја дадо од полиција. А што полиција? Од полиција, полиција реквизита. Сакаш нешто модерно да збориме? Јас сум многу модерен, ја, немам проблем. Јас сум топ. Политика следиш? Што политика? Па е, се мобилизираат луѓе, пленуми прават нешто. Не сум те видел да подржиш некој пленум, пример студентскиот пленум, не го подржиш. Не, ми се јавија студенти, да, ми се јавија студентски пленум. Некоја девојка викам, слушај ти кажам, викам, јас сум со стечајци сега, не можам ја и со студенти да идам и со стечајци, викам, ќе речам, за дупли данок ќе ми оплат, бе. Стечајам плену. Не, сега, викам, ќе речам, тоа се ти, ај одлучи себе, друже. Со стечајци, со пленум, со овој, со оној, јас си имам ја екипа. Јас сум со стечајци тамо. Кај се студентите ние кои идеме? Па не е убаво така.
Нема политика, Сега имавте, Буа Мара, добивте најдобар стечај, тоа е In Memoriam. In Memoriam, да. Како стигна тоа? Ви се јави Ранко? Како дојде до тоа? Ви се јави Ранко и ни рече, ќе ви даваме In Memoriam. И ние му рековме, добро. Фала. Много беше краток муаветот, да. Аха. Толку така беше. И ништо немат мамено. Ништо немат мамено. Да. За колку Буа Мари имате? Знаеш? Многу. Не знам колку. Има многу. Туку... Не знам кај се Буа Мари, инсектариум. Негде се, у некој инсектариум, да, некој некој ги чува. Па негде како канцеларија сме сега, пошто сме устече, треба да ги прибереме да видиме Буа Мари. Треба, треба. Имаме и тањери, тањери исто дава награди едно време, по нив јадевме пица и така. Имаме, чуваме све тоа. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Сам. Или во друштво. Ова е вистинското пиво за уникатно уживање. Сега знаеш дека овој даб е за тебе. Златен даб. Тоа е тоа. Гуте фрухте. Ама не ми кажи многу кај јадењето и ќути, тоа, чекај, странки ни имам некој. Куто набем, воје сте фалпак? Да, како не знаеш, право по теразија, лево вртиш кај спомени кон Гоце Делчев, тука ти е булевар Майк Тајсон, ти не јоиш по него, јоиш по Ленинова. Тука ти одма пиши, бум, парк, ќе приметиш врија жени, натурли, 100% ќе го најдеш. Не биди неточен. Пробај швајцарски точно 100% сочно. Новиот Гуте фрухте 100%. Васе, си имал некој проект башка од К15 што не си го остварил ради X причини? А да ти било кеј да го направиш? Па не, ние сме генерално главната остварени приказна задни 20 години колку што ние и К15 продукција колку што беше. Сме главен проект ние тоа имавме некоја имавме, да, имаше еден проект убав Бонтон. Тој само го почнавме. Снимивме неколку парчиња, значи сакавме тие ликови наши што луѓето ги засакаа затоа што се искрени ликови да ги употребиме у некоја едукативна приказка, знаеш. Имаше баш Бонтон десетина скечи. Не знам дали си гледал и ќе ти пратам, па треба да ги има на YouTube. Генерално мислам дека едно 70-80% архивата на К15 има на YouTube. Ја има. Таа постираат луѓе, сака гледа. Да, бе, да. Дефинитивно има. Да. А пример, Васе, да имаш пример, глупо звучи неограничен буџет, ама одврзани раци у секоја смисла. Да. Шо проект би правил Васко Тодоров сеа? Па нешто слично, знаеш што, нас планот ни беше да направиме ние тој го почнавме, ставивме нови ликови, двете девојки и Љупче од Битола, значи они беа супер и планот беше К15 требаше да преиде у некоја фаза да направиме регрутен центар. Тоа имаме млади ликови, вакви, убави, па дај. К16, К17, К20, whatever што дае. И ние полека се повлекуваме да ставаме нови ликови во оптек. Игра на продукција, тоа би работеле во секој случај. Некој филм може да улета, серија, некоја различни типови. К15 е еден тип на проект. Јасно, јасно. Има многу простор, значи нашава работа е дефицитарна приказка. Хумор стално фали, хумор е здравје. Убава работа е тоа. И е најтежок жанр. Најтешко е да насмееш. Е, да, добро. А, иначе ти, ти види у видеотека, влези и колку има добри комедии, колку има добри акција и не знам што. Да, се, да. Ке идеш ке утепаш 20 души и сите плачат, добро, уредо е. Фасе, ај, насмеј. А си глумел во филма, е да направиш твој си сакал? Па да, ние имавме и сценарио, и наши, мој, значи имаме приказни меѓу тоа, да видиме ако се створат услови. Да, че... Услови. Услови збориш? Па што да зборам друго? Да не врне!
Ако заврне, нема да снимаме, па услови. Тоа е тој филм што го имате зборено поише пати? Тоа е тој филм што го имаме зборено, тој така остана, тоа сценарио е у Фиока. И ќе видиме чека нека време. Така, па да, чека, живи чека. Здрави. Го спомна бабчо преска. Има некои такви ликови познати, не мора да се од К-15, со кој што и ти си се дружил, меѓу нив и Трендо, например. Да. Малку ми не знае дека и со Трендо сте одлични другари, може да се каже. А ја и Трендо студиравме заедно, ја и Трендо специолози. Да. Заедно, јас сум понавлјач, он е после мене една година, ја понавлја, ја прво направен, отидов на квадрат и после се превоцив на социологија. А, така. И влагаме и ја и го гледам Трендо и седам со него клупа. Така, така. И тука, така. Тука сме другари, немаше Абер, ни Трендо, ни Васко, ни Овај, ни онай, никој, да. Да, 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 да. Шо ги кажеш за Трендо, кој беше боље студент? Трендо е супер, Трендо беше најболји студент. Најболји, а? Најболји. Трендо беше, тоа има многу јак просек Трендо. Не, зезе. Трендо беше најболји. Ти како беше за просек? Ја бев така. Добро, фала на прашање. Ја бев така, да. Трендо беше опасен, да, супер беше Трендо. Трендо, заедничко... Ви справяхме дружби. Заедничко пријателче, дај му се јавиме на Трендо, дај му се јавиме. Сврти му. Ево да го поздравиме Трендо која сме тука. Аха. Трендо, 07033. Ех. Хајде да видиме шо при Трендо у ова време. Дај ми го малце да го чу. Звони. Чекай да зазвони. Опи, дай ми го, дай. Ама остави го на микрофонче. Ке оставам на микрофонче. Е, така. Кај ти звучи като от вас страна? Да, бе, да. Ало? Извини, аптен сум огужва на снимање, сум кажаре, ке те барам покасно. Извини, молим те. Ај, тебе ке те викне, и тебе ке те викне, не си кире. Нека вика, бе. Ке те викне, бе, како нема ти викне. Јас сум на снимање и не ми дзрнка се, без веза, оде имаме емисија. Ке те барам после, ајде. Може ли бе некоја си човек да се јави на телефона да ми заврши у етер овде? Одлично! Кај си бе? Без да се карате. Шо преш? Ништо по дома, дежурам поред тенџер, зока, рече ке го допре и легнам со децата и заспа и сеја покрај тенџер и покрај интернет. Шо правите на пекери таму? Шо правиме, снимаме емисија, Васе, тука те спомнавме за деновите ваши факултетски и викам чекај. И тебе ке те викнам, значи да знаеш, да. И си викам чекај, дај да му се јавиме. Не е уетер, не се секири, ништо не се снима. Со Васе не може, со Васе не може да си пройдеш лошо, така да не му мислам. Он ми е соборец и по образование, и по табијат, и по све. Фала, дечко, како ти беше името? Ти се заблагодару. Нема, написа нешто. Да не ме разбереш погрешно. Да го бацам во моментов? Сега? Еве, еве, муа! Видиш како бак не спадна? Само да те поздравиме и да си жив и здрав. Ајде, жив и здрав. Дай бе нешто да го прашам, кажи? На кое прашање? Абе, ти бе, не треба него многу да го прашаш, он само си каже, ќе видиш. Така е, така е. Не треба многу да прашам. Ти шо би го прашал? Чим ти кажал дека сме, а од таму се знаеме, од студентски денови, да. Пошто одма се познавме една мала група таму на социологија, мислам на првото пиво у бифе се познавме така, дека сме пајташи. Аха. Праше го, например, за една, мислам, он, ја и он после развивме различни стилови на студирање, ама двајцата останавме трупој за статистика. Добро. Мислам да имаше екстерно тогаш по статистика, ја и Васе попрво физкултурно ќе завршавме отколку така социологија. Сега ќе го прашам за статистика. Не, праше го за една журка во кај мене дома, ајде. Шари, не, а, не за статистика. Колку имаше, колку луѓе имаше журката која се служеше до улица и почнаа луѓе да ни доаѓаат дома кај мене нешто имаше да работи. Ајде, Трендо. Да, може да го прашаш и праше го задолжително, значи тоа е задолжително, мора да го раскаже. Добро. И на тебе и на други луѓе. А која растуре Југославија? Која растуре Југославија? Не може да се... Не, чао. Готово, ајде Трендо, те бараме нема, да прави... Да. Журка да правиме пак. Ајде, чао. Јавујте се, ајде. Чао. Апче. Добро, има еден лик многу интересен, он ми е другарче.
од Штип. Добро. И сега одиме у Турција на одмор. Ја у Турција одев. А овој со гњурењево неле. Да, со нуркање лево десно и дојде едно лето со мене. Човеков не нурка и секој вечер по кафани дрво пијан. И у 3 сат затвараат кафичите и он седи со некој турчин таму на докот на пристаништето до 7 сат прават муавет. Нити овој знае турски, ни овој англиски, ни ништо никој не знае, нема везе и сега прават муавет по 5 сата. Ја гледам и еден ден, знаеш, ние не се гледаме, а спија денски јане на гњурење, викам, ела, викам, што правите, викам, муабет, викам таму, вика, ти не знаеш колку добар човек е он. Викам, што е добар, бе? Он ми кажа, оти некој кардинал од Ватикан, да дел 3 милиарди марки за да се растуре Југославија. И ја гледам, не, ја мртво, ја го знам како, викам, на кој му да дел? Не ми кажа. Одлично. Така да тоа знаеш ли го, тоа беше муабет таков е. Пази, прават муабетот 3 сата се век. Пази го муабетот. Да, да, одлично, одлично, прајслес. Турчинов не знае ни англиски, ни македонски, ој ништо не знае и пази, како, пази како го муабетот. Сценарио добра комедија, еј. Одлично, да. А ова за журката може да ти кажам за да, кај со Трендо вежбавме статистика. Заедно кај него дома, он живееше у... и уште живее у Капиштец негде. И сега седиме и вежбаме статистика. И на пауза зијаме гитари. И паузираме едно 7-8 сата со гитарите. Так. Подогачка пауза и си правиме муабет, си мезиме од ракијичка. Отворен прозорот и едно време почна да чукаат луѓе на врата, стварно. И акустични гитари, значи ништо. И чука комшија некоја, вика, каја е журката? Која е журка, бе? Ние така сме се размобили. Кој знае колку сме се дереле, кој знае што сме правеле. Ви мислите дека 50 души има унатре. Да, бе, да, да. Тоа е баш една гачка. Трендо баш скоро се видовме, ме подсети на тоа, јас сум го заборав. Кои ти се топ 5 луѓе за друштво у кафана? Кои се нај, вака, според тебе, од твоје искуство, што си бил вака другарче со некој? Па имам, па цела екипа моја, не знам што ти кажам, се проречивме сега. Имало разни ликови што сме се дружеле по кафани. Имам добри ликови, ја многу. Да се радуваш кога идеш. Немам топ 5, немам, знаеш, не е, не е благодарно да кажам, зашто може некој да ми се наљути. Немој вака сега. Имам ја многу луѓе по кафани. Ја имам бидано по кафани. Имаш троја. Бидано? Имам, имам. Имаш? Не е да немам. Так, не так, е да так, немам. Так. Не, да. А што човече си у кафани, пример, викаш музики, знаеш, малце е зезнато кога те знаат сите. Викам и музики, ако има жива музика, викам и ги тоа. Главно сум по кафичи. Не сум ја, ја сум повлечен на страна, значи не го тупам, не сум. Васе, ако треба да нарачаш музика, да. Под А во кафич на диџеј и под Б на тамбураши у кафана, што викаш? Ау, кафана, кој ти се у песните? Кафана, диджеј, не мора да ти кажам, имам многу ствари тоа. Меѓутоа, у кафана имам неколку ствари, тие стално ги нарачувам кои ги се. Има една ствар од Ванчо Тарабунов и Атина Апостолова. Добро. Се вика Верувај ми. Добро. Таа мислам дека од Валандово. Фолкфест Валандово. Има Фолкфест Валандово, извади опасни ствари. Точно. Имам тоа са. Имам една од Милан Бабич. Од Милан Бабич. Црногорац, исто Валандово. Добро. Како си га? Една песна јас да запеам, мислам дека се вика. Добро, ако е таа, ја знам. Имам од... Кој беа други, мајко, не знам. Имам еден чардаш. Си го викаш. Инструменталка, нешто така, тие мачарските чардаш. Па таа, како им ја бараш? Дечки, ајо на... Ја толку ми се 3-4 ствари и со тие плашам народ. Толку знам, не ме. Толку, е? Толку, не ме. Немам, не знам многу, да. Ајде пушти телефон. Погласно? Да. Да, а? Да. Дели? На пример. Маја, да. Ивергрин. Па има добри ствари. Валандово стварно има и српски, има и наши, има. Валандово извод многу интересно. Добри ствари. Сега збориме за тамбурашка прича. Пајак мислам дека ја сака оваа песна. Иначе, да. Што нарачуваш ти пајаче? Ја лепи паштет. Секогаш. Тоа е, тоа е паметно, тоа е паметно. Цело леп го удараш. Паштетата е останал за дома. Чи паметно, правилно, правилно. Вие си знаете, како така е, така е. Спомнавме политика од друга страна. Приватно, си бил пријател со политичар? Со многу. Со многу, уште сум. Во кафана си бил со политичари? Па сум бил, си да. Си се онака опуштени луѓе, вака? Да, бе, окей, јас не им правам муабет за политика. Имам ја, види, Жаре, ние сме толку малце, ја мислам дека секој втора или е политичар, или е бивши политичар, така да мора да имам
такви пријатели. Имаш седам. И нема бегање од тоа. Како скетчот со магистар. Нема бегање од тоа. Сите се или е бивши министер, или е министер ќе почне од дома да не викаат уште малку. Нема толку сме. 2 милиона се кучиња. Да, да. Еден глес, не сме ли 2 милиона више се кучиња. Се помалку. Што е тоа Македонија? Странен пријател. Тој се викам 2 милиона бе. Па вие таа мора сте сите роднини бе вика. А тоа е логиката. Викам тачно, викам има 30 политички партии, не може да се договориме за ништо, викам. Ништо. Малце сме, али сме. Лом. Со Нуркањево имаш филм твој. Имам. Направен или имам, тој беше да, и по фестивали некои таму да. Се даде. Имам добиена награда за камера, да, во Киев. Е, така. Да. Имаш Нуркано со Айкули, со интересни такви работи? Имам со Бела, немам, али имам со Чекич, таа, Хемерхед, имам со Тигар, имам... Сега, не сме се гушкале баш, не сме се така, љубеле, ама... Така, така. Така, да, да, да. Да. Одлично. Ама сепак не, не ти е тоа фахот, не, не се палиш на големи Айкули риви, ти друго... Не се палам, види, ние сме исплашени генерално. Айкула е... едно животно како и сите остали, знаеш, тој Спилберг нас не уништи со тие филмовите Айкула. Нели првиот дел ги изеде сите, вториот дел почне да ги брка по тротоари, нама. Така. Да, така. И по семафори. Не е баш така тоа, не. Ето жив пример. Имам. Да. Рибчиња, коралчиња, по такви работи си? Да. Аквариумска прича. Дома тоа имаш тропски краеви. Аквариум немам, нешто чуваш? Немам, не? Немам, немам. Никогаш немам, ама имав, имав златна рибка. И... Има за желби една, златна има, рибка има, или... Има една, има една анекдота за таа рибка, ќе ти кажам сега. Значи, златна бар... Значи, немав место за аквариум, си направив кугла онаква. Да, бе, да. Златна рибка... И златна рибка почне ми плива косо. И гръбно, нешто не ја бива. И му се јавам на тој аквариум джијата и му викам, друже, викам, не ми ја бива рибата, викам, што да правам? И он ми вика, кидеш у аптека. Ке земеш флажил, апчиња некој. Добро. Ке ставиш четвртинка киситниш у тоа, не знам, у водата. Водата и вика немаш проблем. Ја идам аптека, една девојка фина, викам добар ден, флажила, флажил биле и за меѓуножни инфекции. Ја. Е, поема немам. И викам, викам флажил, вика уредови за кого, за тебе ли е? Викам, викам не за мене, викам имам риба, викам за рибата ми е, да. И оваа ме гледа, вика, уредо, ако пие рибата, вика, и ти треба да пиеш. Како ме, викам, ја да пием. И ја от тоа моменето ключа, и почнем да се смеам. Сега, пази, она се смее, она мисли се, ја се забавам, ја глуп, везе, не имам. Да, да, да. Ај, ја уключа, викам, девојко, викам, златна рибка. Добре, бе, на сите им се златни, еј, па ти, ај, еј. И викам, овде нема више прича, викам, фала, беби. Така е. Така е. Фала, фала, да, тоа сам. Со овие другиве рибиве, баш рибиве, истера километража кој што треба, све, еве, ти дојде време, Шаре, ти дојде време. Не ми вади муавети, зашто ми вадиш такви муавети? А, добро бе, добро. Цело време с тебе, какви сте станале, бе. Добро бе, добро. За женски ги си викнеш стручак за жени, си викнеш женолог, женограф, и си има так, науки се тоа. Да измери, да направи. Сакаш женологија ти, например, за битието, онтолошката прича. Аха. Женографија ти е за форма, за релефот на жената. За... Шо друго постои? Имаш ли човек за кај ме најде мене? Види, шо да ти кажам на тебе? Знаеш, ти, ти си ме прашувал на прилика, шо да, да се женам ли? Види се, значи, зависи кој ти е репер. Ти ми вадиш муавет. Ја ги ти извадам муавет. Значи, пази, ако ме гледаш мене, рано ти е. Добро. Ако гледаш тие што се земале на 20 години, касно ти е. Така е. А ти види. Ни баво, ни таму. Нема правило таа прича. Некој како ќе му залепи. Нема скрипта за тоа. Вазе, поминуваш некоја време од денот и сакаш да си поминуваш гледајќи спорт, тенис и снукер гледаш. Да. Тениските разбирам. И скијачки леко. Снукер знам по многу да гледам. Скијачки и летно време да не ги гледаш. На па, трева која рипаат. На трева не ми се толку атрактивни, али ова сега прате в планица. Тие ги сакам ја по големите. Рекордите. Големите, сега еден 244 метра. Тој Петр Превц, како се викаше, словенец. Светски рекорд сега е 251 метар. Така е. Бев една година на планица, тоа е таква провалија. Камера не може тоа да долови. Беше на таа баш таму, а? Баш таму, бев да видам од доле со двоглед, тоа е... Не знам, а вака на телевизија не изгледа? Па, добро, с камера, знаеш, другачие. Снукер гледам исто многу. Тоа викам, тениските разберам да гледаш, окей, гледам. Сите гледаат горе-доле. Снукер много сакам а, да гледам, тоа е много голема месторија, знам да се загледам со сади. Ја го знам само тој Рони Осаливен, пошто е така маркетиншки па, поекспонирал. Па види, доволно знаеш, тоа е еден башка тип таму. Тоа е, доста ти е, доволно. Има, има, има. Они играчиште, оне... Па, оне баш како сме, Рокетмен го викаат, пошто многу малце
размислува кој удара, нели овие мерат? Мери, овој само ќе види тоа гади так и ги растуре сите. Добро, тоа што играл и со лева и со десна рака, тоа го зазрел, тоа е нешто како чудо, мислам. Па се чудо. Па не знам, пробај. Ќе пробам со лева, јас со десна не знам да играм, бе, па се не пам вака. Не знам дали, чудо е, веројатно е чудо. Сега ќе повикам ја еден втор гостин да ни се придружи, твој пријател. Вие си се знаете од нуркачкиот свет. Значи, човек кој што 30 години се бави со нуркање, светски познат инструктор е, ги тренираме ги другото и нашите специјални сили за случаи кои им треба. И човекот што го откри подводниот град во Охрид, овој, како се вика, град на Коски, како се викаше? Не да, знам како се вика. Се работи за Милутин Секуловски. Мичо, може да повели. Мичо, дојди. Браво. Како си? Супер. Како си? Да создадеш пиво. И да создадеш цел еден свет. Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ги преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус. Овој даб е за тебе. Златен даб. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрата од чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Тоа е тоа. Проценти, гуте фрухте. Ај, добро вечер. Да ни се придружиш. Мичо, од кога го знаеш Васе? Од пред малку. Од пред малку? Ама се прави на тошо. Се прави, да. Он та... Авторски право. Авторски право, да. Ова прв пат ја слушаш? Да. Така? Пат, нели јако, вика се прави на тошо, па нашол на кого? Така, така. Мичо, за тебе сакам нешто да дознаат и луѓето. Еден многу уникатен проект правиш ти се и во дел си на правење, така? Да. Сега, скоро, тера тоа, да, Мичо. Да, да, да. Па вака, тоа е една идеја стара некаде околу 15-тина години. И дојде време да се реализира. Тоа е проект за пренуркување на Охридско езеро. Го нуркаш цело? Цело Охридско езеро. Колку? Па некаде околу 3 месеци би требало да завршам. Фактички што е тоа? Го се мапира дното или што? Вака, значи... Целта фактички што е? Правиме подводна фотографија и снимање на целиот тој дел каде што поминуваме. Оние работи што се интересни се разбира. Што е, например, тоа, Мичо? Па, би спомнале колонија на ракчиња, потоа на тибротчиња, преисториски населби, одлична конфигурација на дно. Има уште некои такви преисториски? Да, да, да. Баш као ова што се... Сигурно, сигурно има. Ага. Мислам дека ќе откриеме уште една. Тек ќе се открива. Да, се Охрид си нуркал? Да. И ладно ми е. Мичо е башка категорија. Башка? Башка, башка. А чеки... Јас сум зимолив човек, имам нуркал неколку пати, ги имам тие одела се, неќе ладно. Сериозно, толку ладно фаќа? Па види ладно, не е ладно со оделата, е окей, јас ладна вода генерално не ме занима мене. Јас сум топли краеви. И ладно каф. Сакам ја неќе модел, гаки, мајца, влечки го правевме тоа со Мичо. Ти го знаеш, тоа е многу добро. Јасно. Мичо, тоа е одлично. Колку нуркања се изведени? Колку време? Па вака, почнавме од 28 февруари. И ќе се тера? Ќе се тера до крајот на мај некаде, ако завршиме до крајот на мај. До сега имаме поминато некаде околу 22 километри. Пу, бро. За крај да ве прашам, двајцата, еве нурката и двајцата, некоја кратко интересна случка од нуркање, у смисла онаква кафанска случка со пријатели што се раскажува, што би можело да ви текне, ај Мичо ти, што би издвоил како нешто интересно од нуркање? Па вака, ние доста од со нуркачкиот центар Амфора одиме и патуваме, одиме на други дестинации за нуркање. И интересно од подвода би спомнал еден потонат брод во Црвено море, Тистелгорн, тој е потонат во Втората светска војна. Долг е некаде 131 метар и некаде мислам дека има 6 нивоа. 130 метри. Да, во тој брод има пошто станува збор за време на Втората светска војна. Има доста камиони, мотори, возила, и сето тоа седи таму. Да.
И најинтересно беше кога ги имаш под вода 10 на 15 нуркачи со тебе, се вртиш назад, не гледаш скоро никого. Кој качен во камион, кој на мотор, така натаму. Оу, браво, браво. Кефе, ти, шо би кажал? Ја ке ти кажеме на приказка сеа, одамна е моја ветов, идам, кај беше Ки Ларго, беше Флорида, и да си купам гњурачка опрема тогаш и нешто, дела регулатори, зимам и гледам една маска да збориш под вода. Значи, нормална маска, или маска, регулаторот и уста, ова цело вака, да, има сега такви, со антена тука направена, бро. И леле, викам, ќе земам една, викам, мора да се направам фраер. Гледам 400 долара, ја отидам тамо, но викам, ако треба, нема да јадам. И ја зијам маска, и идам на каса, една цура ме гледа. Вика, господине, браво, вика. Браво, ова ни е нов производ, вика, хит, вика, многу си фраер, ептен си фраер, вика. И јас се дувам, ептен си фраер, ептен си фраер, и ја викам, вика, само те прашам, со кого планираш да разговараш? Пошто не треба две да имаш барем, да. Ти едно си зиваш, а? Викам, фала, беби, I love you too. Вие можеше да ми ја продаси, ја ставам на телевизор дома. Комотно. Да, да, да. А тоа ти ако токи воки сам да си купиш. Сам без, сам си купиш. Ето. Ето. Чајче ја за тебе, Мичо, чајче ја за тебе. И еве да одите у Орел Влад, мој омилено ресторанче. Ја и ти заедно да одиме, баца, ако може. Па можеме, ја и ти ова можеме заедно да го истераме. А и може заедно да го истераме, да лапнеме нешо добро таму. Одлично, супер. Ја не сум прв пат овде, шо ме прашувате мене? Ја сум втор пат овде, бе. Ко за втор? Као за втор. Супер. Со Жаре стално си имаме убав муавет. Жаре е супер лик. Градски момак, интересен и знае што да праша и знае како да го тера муавет. Така да со него ми е многу лесно да комуницирам и да направиме добра емисија. Се надам дека беше добра емисија. Ке видат, ке кажат луѓето. Да не збориме пред рука ние.